Седница на Советот, 58-ма седница, која е закажана сега, на кој што ќе разгледуваме, имаме доста точки за разгледување, кварталниот извештај на буџетот, некои други барања, каде Советот треба да донесеме некои одлуки за понатамошно спроведување на стратегијата на општината. Денес, на 30.1.2013 година, ја одржавме последната седница, претпоследната седница, мислам, од Советот на општина Новаци, затоа што при крајов, на 24 март доаѓа општински избори. Јас се надам дека уште еден совет ќе одржиме. Меѓутоа, ова беше претпоследен совет, на кој ги донесовме следните одлуки. Одлука за усвојување на тромесечен извештај за извршување на буџетот на општина Новаци, одлука за определување на благајнички максимум и благајнички минимум и одлука за определување на благајнички девизен минимум, одлука за формирање на комисија на проценка за штети од елементарни и други непогоди, одлука за реализација на финансиски трансфери до здруженија и граѓани, одлука за сопствено учество на општина Новаци при аплицирање со проекти и ред други одлуки кои се во склоп за работа на општината, градоначалникот, општинската администрација. Со ова, нашиот совет, кој брои девет членови, од кои шест се од ВМРО-ДПМНЕ, еден од СДС, еден од ЛДП и еден од Подем партија која е застапена со еден член во нашиот совет. Мислам дека нас ни завршува мандатот за еден месец и понатаму во следниот мандат ќе има друг состав на совет. Како ќе бидат политичките партии распределени во него, ќе кажат гласачите, односно народот во општина Новаци. На денешната седница, значи, ја го разгледуваме кварталниот извештај за од 1.1.2012 година до 31.12.2012 година, во кој што ќе се гледа вкупната реализација на буџетот на општина Новаци, кој што во момент можеме да располагаме со бројка, значи имаме реализација на околу 70% остварување на буџетот на општина Новаци, кој што сметаме дека сме во голема, мислам, голема предност во однос на она што сме го планирале. Исто така, капиталните инвестиции кои што претставуваа голем предизвик во планирањето на буџетот за нас, општината и за градоначалникот на општина Новаци, значи, скоро во целост би можела да кажам дека се реализирани, односно околу 87 до 90% е реализацијата на капиталните инвестиции. Тука за прв пат можам да нагласам, значи, имаме реализација на задолжување, кој што е потпишан од страна на општина Новаци и Министерството за внатрешни работи. Исто така, се работи за улично осветлување, кое што во целост е завршено. Следат некои детални, значи, детални исплати кои што треба да бидат реализирани од страна на Министерството за финансии и нашата општина.